Добровечер. Дневник на Канал Плюс телевизија за овој последен јунски ден од 2015 година. На почеток погледнете дел од содржините кои ќе следат. Министерството за економија и Кадиица Метал потпишаа договор за концесија за експлоатација. Во рудникот во Пехчево во план е да се вработат 300 лица. Започна асфалтирањето на делницата Видовиште – Теранци во општина Чешиново Облешево. Патот е посебно важен за жителите на општината Зрновци. За две години пациентите во македонските државни болници треба да добиваат лекарски третман по стандардите на развиените држави. Во тек е акредитација за стандардизација на болниците. Рудникот Кадиица е нова надеж за општина Пехчево. Потпишаниот договор помеѓу Министерството за економија и Кадиица Метал за добивање на концесија за експлоатација би требало да значи отворање на нови 300 работни места. Продолжуваат геолошките истражувања во рудникот за бакар Кадиица во Пехчево. Министерството за економија и Кадиица Метал по 24-месечен застој потпишаа договор со кој руската фирма конечно ја доби концесијата за експлоатација. Оваа вест за Пехчевскиот регион значи голема надеж, бидејќи рудникот треба да вработи најмалку 300 лица. Па можам да искажам голему благодарност до владата што еве пред два дена го потпиша договорот за концесија со Кадиица Метал фирма, која е ќерка на Солвеј, руска фирма. Секако дека ние како локална самоуправа, јас како градоначалник и граѓаните од општина Пехчево очекуваме голем бенефит од овој рудник, од причина што мислам дека ќе имаме некаде околу 300 вработувања, посебно самата локална самоуправа има, кога ќе почне со работа да се вади рудата, ќе имаме концесија со која што би можеле понатаму доста добро да ги работиме проектите и би имале некоја финансиска сигурност поголема. Инаку руската фирма Солвеј, која што стопанисува и со рудниците Бучим и Саса, истражувањата за кадиица во Пехчево ги започна пред околу 5 години. Активностите беа прекинати во 2013 година поради сомнежите околу евентуалните негативни импликации врз животната средина. По отфрлувањето на таквите сомнежи, владата донесе одлука за давање концесија за експлоатација. Од денес започна асфалтирањето на делницата Видовиште – Теранци во општина Чешиново Облешево од регионалниот патен правец Карбинци – Зрновци – Виница. Патот е од голема важност за жителите од општина Зрновци и населените места под Плачковица, кои патувањето до магистралниот пат до Штип го скратуваат за 10 километри. Механизација на Македонија пат денеска започна со асфалтирањето на делницата Видовиште – Теранци во општина Чешиново Облешево, како дел од регионалниот патен правец Карбинци – Зрновци – Виница, кој ќе ги поврзува населените места од под Плачковица. Денеска и во текот на вчерашниот ден започна со асфалтирањето на регионалниот пат што ги поврзува населените места село Видовиште и село Теранци. Значи, се работи интензивно, се надеваме до крајот на неделата да заврши овој потек со должина од 1500 метра. Со ова ќе го решиме еден голем проблем што децении наназад го имаме со општина Зрновци, значи веќе поврзување имаме до сега што требаше од село Видовиште да се стигне до село Облешево или до другите градови, а скратуваме километража од 20 километри и со понатамошната соработка со благодарение на владата, значи продолжуваме со овој пат кон село Кучичино и понатаму продолжуваме во текот на наредните години со поврзување со општина Карбинци. Комплетно финансиските средства одвоени се од државните патишта на Република Македонија, значи комплетно изнесуваат 24 милиона денари. Асфалтирањето на оваа делница е од особена важност за жителите на општина Зрновци, истакна градоначалникот Блаже Станков и додаде. Ова е историски ден за нас. Навистина, овој проект беше еден од најпосакуваните проекти. 50-тина година назад граѓаните, значи, од овие населени места бараа да оваа делница биде изградена и еве конечно, значи, се завршува и навистина, значи, се скратува за десетици километри излавањето на магистралниот пат Кочани – Штип и навистина преку изградбата на овој пат јас лично сметам дека ќе дојде до голем економски развој и на општина Зрновци и на општина Чешиново Облешево. Со самото тоа што веќе е влезено во програмата, овој регионален пат, значи следната година, 2016 година е предвидена да се изгради делницата Теранци – Кучешино, а веќе 2017 година Борилчева – Аргулица, и со тоа целосно овој регионален пат од Виница, Зрновци, Чешиново Облешево, Карбинци, па се до Штип, значи ќе биде поврзан и сите овие села кои што гравитираат во подножјето на Плачковица ќе бидат меѓусебно поврзани. По асфалтирањето на оваа делница следуваат активности за поврзување на општина Чешиново Облешево со општина Карбинци преку населените места Борилчево и Аргулица. Стандардизирање на здравствените услуги и унапредување на здравствениот систем по примерот на развиените земји. Фокус на акредитацијата на македонските болници за стандардизација е пациентот, велат лекарите вклучени во процесот на стандардизација. Веќе една година како е во функција процесот за акредитација на здравствените установи. Во Македонија е прифатена европско-канадската номенклатура, а болниците во државата се акредитирани по тој систем. За таа намена е формирана и Агенција за акредитација, која е со седиште во Скопје и која работи превентивно за безбедноста на лекувањето на пациентите. Главен аспект во сите овие мерки кои се користат за акредитација на нашите болници, на прво место е пациентот, од практично влезот во самите болници па до излезот со завршувањето на лекувањето, се следи целокупната неговата работа и се прават низа на мерки, се со една цел да имаме правилно и безбедно лекување на пациентите. Претседателот на Комисијата за акредитација на здравствените установи вели дека перцепцијата во нашите болници се добива уште со самото влегување, тргнувајќи од хигиената па се до односот на вработените со пациентите. Дали е исчистено, дали е наместено, дали е неуредно, дали имате насмевка на медицинскиот персонал или имате лош однос, дали имате гужви или едноставно се си тече по некој канален ред. Па до тоа како се постапува со самите пациенти пред, за време на процедури, после извршувањето на процедурите, односно ако е оперативно, постоперативното лечење. Практично, движењето на пациентот низ болничките кулоари треба да биде тоа што ќе ја подобри перцепцијата на еден пациент за тоа дали таа болница е добра. Согласно стандардите и критериумите, јавните здравствени установи имаат приоден рок од 2 до 3 години да ги отстранат недостатоците, се со цел да им се овозможи на пациентите повисоко ниво на услуга и квалитет, кои ќе бидат на исто ниво како и стандардизацијата во болниците од сите европски земји. Како да се подобри конкурентноста на малите и средните претпријатија? Ова е целта на проектот на кој неколку месеци работи Центарот за развој на Источниот планински регион, а кој треба да финишира со веб платформа која во голема мера ќе олесни работата на претпријатијата, инвеститорите и невработените. Бизнис Центарот за развој на Источниот планински регион во рок од 8 месеци досега има реализирано повеќе активности, од кои повеќето се пилот проекти кои досега се покажаа како успешни. Целта на ваквите проекти е да се зголеми конкурентноста во источниот регион, вклучувајќи ги малите и средните претпријатија, невработените лица и кластер здруженија. Бизнис заедницата им нуди поддршка на малите и средните претпријатија, како и запознавање на можностите за инвестирање. Нашата цел е зголемување на конкурентноста на планските региони овде. Наши целни групи се, значи, мали и средни претпријатија, потоа здружение на кластери, невработени лица, потенцијални домашни и странски инвеститори и слично. Досега организиравме четири информативни настани и два советодавни настани. Значи, имаме и еден завршен настан кој ќе го завршиме до крајот на оваа година. На крајот, друга наша активност е креирање на интерактивен веб портал за инвестирање исто во нашиот источен плански регион. Со самото тоа што организиравме повеќе вакви шест информативни советодавни настани, заинтересираноста е голема и затоа овој проект е продолжен, значи, до крајот на оваа година и се надеваме дека ќе ќе имаме исто вакви други активности што би можеле на некој начин да дадеме поддршка на малите и средните претпријатија во источниот регион. Центарот за развојот на источниот плански регион ќе продолжи и во наредниот период со организирање на настани. Следниот проект ќе биде поддржан од Министерството за локална самоуправа и UNDP. Инспекцискиот совет ја презентираше статистиката според која граѓаните најмногу се жалат на пазарните и трудовите инспектори, но на удар се инспекторите за храна. Ова можеби е и оправдано според фреквентноста на нивната работа, односно бројот на субјекти за кои се надлежни. Граѓаните најмногу се жалат на пазарните и трудовите инспектори, но на удар се и санитарните. Според Инспекцискиот совет е разбирливо ако се има предвид фреквентноста на нивната работа, односно бројот на субјекти за кои се надлежни. Од почетокот на годината до денес имам разгледано 27 претставки против инспектори. Од нив е утврдено за три дека има основа за поведување дисциплинска постапка и формирани се комисии и дисциплинските постапки се во тек. Како што кажав, значи, најголем број од претставките се однесуваат на работата на пазарните инспектори и на трудовите инспектори. Меѓутоа, тоа е разбирливо ако се има предвид дека фреквентноста на нивната работа е најголема и најопсежна. Значи, они имаат едноставно најголем број на субјекти на инспекциски надзор. И нормално дека ќе се жалат активно. Да кажеме дека од трудова инспекција имаме за тоа дали им е исплатена плата или не им е исплатена плата, дали им било оставено правото на одмор или дали на службено патување, за пазарните инспектори дали правилно постапиле кога им донеле решение за патарина, за било какви други, значи тоа е многу широко. Или дури има и претставки дека инспекторот со одредени решенија нанел штета на фирмата, бидејќи со неговото решение ги отстраниле, не ги отстраниле, туку ги одбиле нивните дотогашни клиенти. Денес на 56-тата седница на Инспекцискиот совет, Каргов апелираше сите граѓани слободно да доставуваат претставки по пошта, електронски или со СМС, а идниот месец ќе биде отворена и посебна телефонска линија. Два се против инспектори од Дирекцијата за заштита, потоа за сообраќаен, просветен и еден од Агенцијата за храна и ветеринарство. Универзитетите се подготвуваат за упис на нови студенти. Отворени денови најавуваат неколку факултети при Универзитетот Гоце Делчев, каде од идната студиска година има новитети за идните студенти. Со почетокот на конкурсите за упис во прв, втор и трет циклус, УГД започна со отворени денови за матурантите и останатите заинтересирани граѓани. Вратите на Правниот факултет во Штип ќе бидат отворени на 6, 7 и 8 јули од 9 до 12 часот, додека Економскиот факултет во своите простории во Штип и во Скопје организира отворени денови од 1 до 10 јули, во периодот од 10 до 12 часот. На оние кои ќе присуствуваат на овие отворени денови, ќе им бидат презентирани сите можности што ги нудат овие два факултета. Како и секоја година, и оваа академска 2015-2016, Штипскиот универзитет со новитети за идните студенти. Еден од нив е актуелизирањето на Факултетот за образовни науки, кој поради преголемиот број дипломирани студенти, две години беше ставен во мирување. Сега веќе отворени се квотите на предучилишно воспитание, на одделенска настава, на историја и на археологија. Така да, тоа е еден нов момент и многу важен за тој факултет. Отворењето на Филмската академија и студиските програми на прв и на втор циклус, на пример, кои што сериозни професори од Прага и од Скопје, кои што работат надвор од Република Македонија и се докажани во својата професија, ќе бидат професори на Филмската академија. Ликовната академија исто, Музичката академија. Во интерес на досегашните и нови студенти, Универзитетот Гоце Делчев нуди повеќе поволности. Многу отворени можности студентите. Значи, прво со самото запишување на факултет, ви се отвараат можности да можете да заминете на некакви студиски престои, да заминете да работите и да заработите, да научите јазик и да се вратите да продолжите со своите студии, да подобрите нешто во местото на своето живеење каде што живеете и учите, да влијаете преку студентската организација или преку други сегменти на јавно делување. Како индивидуалец можете да давате идеи да го подобрите. Од друга страна, ете, универзитетот универзитетот за кратко време се создаде и некакви социјални компоненти важни за студентите, значи универзитетски спортски центар, универзитетски културен центар, универзитетско радио, центар за односи со јавност. Целото тоа е во интерес на студентите. Штипскиот универзитет Гоце Делчев од 2007 година е единствениот универзитет на Истокот. Започна со седум факултети и една висока школа. Во текот на академската 2008-2009 година, во состав на универзитетот влегоа уште шест нови факултети, а во учебната 2014-2015 еден факултет премина во академија. Во меѓувреме се отворија уште две нови. Денес, Универзитетот Гоце Делчев во својот состав има 12 факултети и три академии, со повеќе од 100 студиски програми во трите циклуси на студии. Коритото на река Отиња во Штип се уредува во нејзиниот горен дел. Проектот ќе заврши летово со спојување со пешачката патека покрај река Брегалница во Ново Село. Продолжува уредувањето на коритото на река Отиња. Во изминативе три години интензивно се работи на целосно уредување. Најпрво беше реализиран првиот дел од проектот кај Камениот мост и Стопанска банка, а потоа кај гимназијата. Минатата година се комплетира и просторот до црквата Свети Никола. Целиот простор е хортикултурно уреден, а во речното корито беа извадени пешачки патеки и беа поставени клупи и друга урбана опрема. Еве, гледате овде од мостот до полицијата, веќе ја завршивме едната фаза, значи до каскадата го завршивме тој дел, сега се враќаме назад, ја правиме другата каскада, хортикултурно го средуваме лево и десно просторот и продолжуваме се до пешачкиот мост, доле што се наоѓа кај крајот на полицијата. Потоа продолжуваме од таму па се до судот, ќе тераме со градежни активности. Директорот Бојаџиев додава дека во рок од една година речното корито на река Отиња, кое поминува низ централното градско подрачје, ќе заличи на европски град, каде штипјани, посетителите и студентите ќе имаат прекрасна гледка и место каде ќе можат да го поминуваат слободното време. Лерит паралелно со овие активности работи и на санирање на оштетеното корито на Отиња од последните поплави во центарот на градот. По завршувањето на горниот дел на коритото, проектот завршува со спојување на коритото на Отиња со пешачката патека во Ново Село. Пепелница, пламеница, лисна болва и разни штетници ги уништуваат овошните и градинарските култури во овој период. Агрономите со совети до земјоделците редовно да вршат заштита на растенијата. Пламеница, пепелница, лисна болва, како и разни други инсекти ги напаѓаат овошките и градинарските култури во овој период од годината. Имено почнувајќи уште од расадувањето па се до созревањето на плодовите, производителите треба да извршат повеќе агротехнички мерки за богат род. Покрај наводнувањето, кое е најдобро да се изведува со систем капка по капка, како и прехранувањето на културите, за поголем принос агрономите ги советуваат земјоделците да ги заштитат своите насади од повеќе болести и штетници. Во почетокот се прскаа со системици, а потоа се прскаа со контактни препарати или на база на органско, може така со бакарни препарати или сами да си приготват синкамен и вар. Кога почнат веќе плодовите кои се заврзани на, тоа зборуваме за градинарските култури и како кај пиперката, доматот, крставицата и компирот. Додека во овоштарството сега поинтересно и поактуелно е напаѓањето на фузикладиумот, напаѓањето на пепелница, штетници, лисни вошки, разни други штетници. Во овој период е редовна заштита на сите овие култури, дали ќе биде кај јаболка, дали ќе биде кај слива или зависно од праска и така натаму. Кога станува збор за болестите кај културите, експертите препорачуваат да се користат незаразена почва и вода, додека кај вирусите најдобро е да се изврши третирање со контактни инсектициди. Главно што е интересно да се води ред со прскањето заради каренцата. Значи, каренцата од последниот ден на прскање па до бербата, тоа секој производител треба да води ред за да бидат заштитени сите конзументи на земјоделските производи. Доколку плевелите сега интересно е, тие се веќе полн пораст, може да имат и претерано, се прскаат со хербициди. Хербицидите се избираат зависно од плевелите, дали се повеќе годишни или едногодишни плевели, така ќе се изберат и самите препарати за заштита на насадите од плевели. Така да има селективни и неселективни хербициди. Доколку земјоделците на време ги извршат сите овие агротехнички мерки, ќе ги заштитат земјоделските култури од штетници и болести, а со тоа ќе имаат и богат род, велат агрономите. Со изложба на дела од членовите на ликовното студио при Дом на млади Штип заврши двомесечната обука за најмладите. Од септември повторно продолжува курсот, а од Дом на млади најавуваат активности за повозрасните. Повеќе основци, членови на ликовното студио при Дом на млади, кое функционира околу 3 месеца, со годишна изложба на нивните ликовни творби пред родителите, ја покажаа својата умешност во областа на ликовната уметност. Се запишав на курсот затоа што сакам да цртам. Јас ги сакам пеперутките и цвеќињата, па по желба го нацртав. Ликовното студио го посетувале и две талентирани сестри, кои велат дека се запишале бидејќи цртањето им е голема желба. Некои ни беа дадени теми, некои ме инспирираше и природата. Е, па сакам да ја цртам природата, овошје, зеленчук, плажа. А тоа долу што е на најзад? Јајца, велигденски. Родителите изненадени од фактот дека нивните деца се навистина талентирани за цртање. Па да ви кажам право, јас пријатно се изненадив кога ги видов цртежите. Знам дома што цртаат, меѓутоа кога видов овде со помош на уметник, кога тоа е поддржано со вистинска рака, јас сум презадоволна и они беа пресреќни кога ги видоа своите цртежи. Професорот кој работеше волонтерски со децата истакна дека му било големо задоволство и упати порака до сите оние кои сакаат да се занимаваат со ликовната уметност. Волонтерски се прифатив, бидејќи тоа ми лежи, долго време работев во Домот на пионерите, клубот за ликовна култура, па и во настава во Основно училиште Гоце Делчев, во Дом на култура, така да ова ми е една посебна, така да речам, бранша која ми лежи да работам со дечиња. Ликовното студио е во склоп на програмата на Дом на млади, подготвена со цел оформување на неформалното образование кај најмладите. Родителите видоа што работеле децата во претходните 3 месеци, меѓутоа се мотивираа и самите дечиња со оваа прва нивна изложба и понатаму да се занимаваат со ликовната уметност. Освен студиото за ликовна уметност во интерес на најмладите, во Дом на млади профункционираа и драмското студио, студиото за фотографска уметност, балетското студио. Шорова Ангелова најави дека од септември се предвидени активности наменети и за повозрасните. Во Атина протест за поддршка на не на претстојниот референдум. Илјадници луѓе синоќа се собраа во центарот на Атина за да протестираат против уцените на Европската унија и Меѓународниот монетарен фонд. Членови на владеачката партија СИРИЗА, два левичарски синдикати и политички групи, како и многу други луѓе, извикуваа слогани за достоинство, демократија и живот во пресрет на референдумот на 5 јули. Обединетите нации треба да уништат илјадници тони храна која е неквалитетна и доставена до Непал по земјотресите во април и мај. Во двата земјотреса на 25 април и 12 мај загинаа речиси 9000 луѓе и над 22.000 се повредени, додека над 500.000 домови беа урнати. Светската програма за храна раздаде над 6500 тони орез и друга храна за околу 2 милиони луѓе погодени од земјотресот. Неименуван хотелски работник со мобилен телефон го снимил убиствениот поход на Сејфедин Резгуи, движејќи се позади него. Во неверојатната снимка од 11 минути, работникот во еден момент дури успеал да го гаѓа со флаша терористот на ИСИС, додека тој ги бирал метите. Напаѓачот после масакрот беше убиен од еден полицаец, откако снајперистите промашиле неколку пати. Патник на јапонски супербрз воз се запалил денес, исполнувајќи ја кабината со чад од кој две лица ги загубиле животите, а деветмина биле повредени од прекумерено вдишување чад. Две жени починале, а од деветте повредени еден е потешко. Најмалку 30 лица загинале кога воен авион се урнал во населен дел на градот Медан на Суматра. Авионот паднал врз две куќи, а се запалил и еден автомобил. Во авионот се наоѓале 12 членови на екипажот, но не се знае уште колку луѓе имало во авионот покрај нив. Во пресрет на христијанскиот празник Павловден, кој е и патрон на град Виница, ЈП Вин Спорт во соработка со општина Виница по пети пат ги организира традиционалните спортски турнири во пинг-понг и баскет. Турнирот во пинг-понг ќе се одигра во сабота со почеток во 10 часот, а турнирот во баскет е закажан за недела во истиот термин. Пријавувањето на екипите е во тек и се врши во просториите на спортската сала Капетан Кирчо Димитриов. Пријавените кандидати или екипи нема да плаќаат котизација, меѓутоа за првите три места и во двете категории се обезбедуваат пригодни награди од организаторите. Скопје ќе биде домаќин на Суперкупот на Европа во 2017 година. Националната арена Филип Втори Македонски и Скопје ќе бидат домаќин на Суперкупот. Оваа одлука официјално е донесена на состанокот на извршниот комитет на УЕФА во Прага, а ја соопшти министерот за спорт на Русија, Виталиј Мутко. Официјално одлуката треба да биде соопштена денес на пресконференцијата на Европската куќа на фудбалот. Меѓутоа, како што соопшти Мутко, истата веќе е донесена и Скопје во август 2017 година ќе биде домаќин на двете најдобри екипи на европското тло. Ова е огромно признание за македонскиот фудбал и Фудбалската федерација на Македонија, кои добиваат историска организација на врвен европски фудбалски настан. Со спортските вести завршува и ова издание на Дневникот. Имајте пријатна вечер и не заборавајте, овие останати содржини имате можност да ги прочитате на нашиот веб портал kanalplus.mk.